Преку Врховен суд со најава за Скопско Лисиче на крај ќе заврши во автокоманда. Се враќа споменикот на Андон Лазов Јанев Кюсата. Иницијативата беше поднесена од градоначалничката на Скопје Данила Арсовска со поддршка на ВМРО ДПМН се изгласа враќањето на споменикот. Додека се одбројуваат последните денови од годината, овој потек на Арсовска ги спои некогашните сојузници, а сегашни опоненти да си подадат рака за заедничка кохабитација. Од ВМРО ДПМН е вела дека секоја одлука што е блиска на идеологијата на партијата ќе биде поддржана. Сметаме дека овој историски лик заслужува спомен обележи и заемна почит. Фрапира антимакедонското однесување на СДС која се противеше на поставување на спомен обележјето, што представува продолжување на нивните политики за разградување на македонското јадро. По изгласувањето на одлуката на потек е Арсовска која не треба да подклекне на влијанијата на низината коалиција во Советот, предводена од СДС, која е јасно против ваквата иницијатива. Споменикот се враќа по неколку годишно мирување во магазинот на една скопска фабрика. Беше поставен пред судовите пред десетина години во 2014-та, а отстранет пред 5 години кога градската власт ја презеде Петра Шилиго во 2018-та. Образложението беше дека е дивоградба и дека на негово место ќе се засади дрво на човекови права. Отстранет беше доцна во ноќта, исто како што беше и поставен во ноќните часови, заедно со еден куп други споменици од проектот Скопје 2014. Контроверзниот лик на кјосето кој на споменикот е представен со кама во раката во историјата е познат како ликвидатор на ВМРО. Историчарите имаат различни толкувања. За едни тоа е патриот кој убивал непријатели и душмани, за други джелата.